Е големо задоволство. Во Македонија дојдоа 101 учесник на програмата ШЕР, која што представува платформа за танц на 9 европски универзитети и танцови академии. Академиите и универзитетите покрај Македонија и Универзитетот Гоце Делчев, значи имаме гости од Австрија, Антор Брукнер Универзитетот, како и Универзитетот на градот Виена, потоа имаме Универзитетот од Братислава, од Прага, од Унгарија, Латвија, Литванија, Чешка, Полска, значи 8 други држави. Тоа е замислено на тој начин што платформата, значи, се состои од некои работилници кои што се за современ танц, и секој универзитет има свој представник кој што ги одржува тие работилници, и воедно во трите вечери кои што се случуваат тука во Штип на сцената на Домот на културата Аца Шопов, значи ќе имаме три вечери со по три представи. Фактички ќе се изведат 9 представи танцови, современ танц, во кој што ќе танцуваат студентите, и ова е, како да кажам, ова е една програма која што е студенти за студенти. Дошли смо из Братиславе са Академија уметности. Јако нам е драго што смо овде, пошто е прошле године реализован у Братиславе управо први пут овакав фестивал ШЕР, кој циљ е у суштини да се млади луди сретну из разних држава и да могу, осим тога што виде представе, могу и заедно да уче на воркшопима и могу воопште да се упознају и да раде заедно. Ја сам професор са Академије Братиславске и член сам тима кој организува овај фестивал у Братислави, и у суштини смо се са македонском школом срели управо на оваком фестивалу прошле године у Братислави. И срешћемо се, надам се, и будуће године, пошто у Братислави овај фестивал ће да се организује сваке две године, он је као биенале, и у суштини је то неко правилно сусретање и размена информација и искустава. To zavisi od škola koje u suštini se prijave, ali mislim da je to taj tim koji i sada ovde u Makedoniji vidimo. To su u suštini srednja južna Evropa i nešto od baltičkih država. To su u suštini partnerske škole koje napravili su saradnju i nadaju se da će da nastave u njoj. My university is called Anton Bruckner University. And we are performing tonight with a master program. Mm-hmm. We do three different pieces, and I must say we are absolutely delighted to be here, and it's a very friendly, very nice reception what we get here, and I am very glad that we are here. We have four students who came here, and we decided to show a specific work as a mainly solo work, not big groups, and it's also showing the artists' work of the students. So they are appearing here more as choreographers and dancers, and are not in that sense group dancers. Центар за култура се појавил како еден од организаторите на фестивалот ШЕР, тоест на танцфестот. Многу ни е чест, бидејќи имаме можност да помогнеме во тоа да се представи во Штип една ваков тип на култура во кој што сите ќе уживаат. А исто така многу ми е голема чест затоа што се погаѓа точно во време кога чествуваме и патронат за нашиот Ацо Шопов, што значи дека ова на некој начин би било, јас би го превел како поезија на телото во негова чест, така што ги покарувам сите да дојдат да го погледнат ова, влезете бесплатно.